90.000 американски долари доделува УСАИД на граѓанските организации и младите. Се работи за повик за проекти кои се поврзани со најважните прашања кои што ги засегаат заедниците. First is organizations. Прво е дека ќе поддржуваме организации кои што имаат идеи за тоа како да се поддржат одржливите заедници и градови. Второ, ќе поддржуваме организации кои што ќе работат на развој на резилиентност или отпорност на заедниците согласно на стратегијата, на националната стратегија на владата за спречување на насилниот екстремизам. И последно, но не најмалку важно, е дека ќе поддржуваме организации кои што работат на развој на социјалното претприемништво и социјалните претпријатија. Supporting social enterprises. Овој повик е во склоп на петгодишна иницијатива на УСАИД за развој на општеството, преку која се доделени 9,5 милиони долари за грантови и техничка помош. Дел од парите завршиле за проекти кои ги реализирале штипски невладини организации. Here in Shtip and in the surrounding area. Се надевам дека организациите од Штип, но и од околината навистина ќе аплицираат и за овој повик, бидејќи навистина досега имаме добра соработка и моментално поддржуваме неколку организации од Штип кои што им помагаат на општините од околниот регион. Eastern part of Macedonia. Најголемиот грант кој се доделува е во износ од 120.000 долари. Истиот е наменет за мрежа на граѓански организации. Меѓу нив се Платформата за спречување на корупција, како и развој на вештини за вработување на младите.